течеш, капеш, а не пресушуваш. Врела си ја бистра, чиниш од некој гейзер извираш. Чуди се, гейзер е нашата душа, а ти извираш додека не те фати некоја суша. И тогаш мислиме дека изворот пресушил, нема веќе да течеш, а ти од нигде, никаде, длабочината, пак ќе прокапеш, ќе протечеш. Кај некого од среќа, кај некого од тага. Секој од некаква емоција страда. Некој ќе успее, некој се труди да те сокрие, да не те покаже. Но бадијала, самиот себе си се лаже. Најцврстиот камен ти го пробиваш. Најладната душа ти ја затоплуваш, каде што никој не се надева, ти се појавуваш. Пред тебе не постојат мажи, за тебе не постојат важни, слаби или снажни. Најкрутиот ти го разнежнуваш, омекнуваш, на колена сите нас ти не клекнуваш. Денот кога ти ке пресушиш, животот ке запре. Тоа е судниот момент кога ние ке се најдеме пред портите на Бога. Затоа, подобро таа капка роса да извира, па сите да ги подсетува дека се живи и во нив нешто да допира. Песната Солза. Филип, ти благодарам за прекрасната придружба. Музиката и поезијата секогаш се неразделен дел. Почитувани гости, драга публико, добре ни дојдовте. Драгоцено е да се види присуство на толку голем број на луѓе. Ви благодариме на сите вас што со самото присуство давате поддршка и помагате во одржувањето и ширењето на културата и на убавиот збор. Голема благодарност и до општината на нашата Крива Паланка и нашиот градоначалник Сашко Митовски за несебичната помош која ни ја нудите во сите сфери од културата, па и во издавањето на културните зданија и организирањето на низа настани како што е вечерашниот. Оваа вечер е интересна сама по себе, бидејќи незината цел е да доближи две толку различни сфери, два света, за да докаже дека емоциите се тие кои што се идентични во секој различен поглед на животот. Тие се идеологијата која спојува два пола, север и југ, небото со земјата, спортот со поезијата. А виновникот кој успеа да направи еден таков спој помеѓу тие две различни сфери кои не собра сите овде за да ни представи парче од својата душа е Мирослав Ивановски. Наш другар, ваш брат, близок роднина, пријател, некому наставник по физичко образование, но за сите човек кој храбро ги испиша своите чувства и својата длабока благодарност на лист хартија и уште похрабро реши да застане овде пред сите нас, држејќи го во раце своето поетско првенче насловено како меѓу дланките на своите корени. Мирослав Ивановски е роден 30.12.1983 година во Крива Паланка. Основно и средно училиште завршува во Крива Паланка, поточно основно училиште Илинден и средно основно општинско училиште Ѓорче Петров. Потоа се запишува на факултетот за физичко образование, спорт и здравје во состав на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. И при тоа успешно го завршува како дипломиран спортски тренер по ракомет и дипломиран професор по физичко и здравствено образование. Како млад, 10 години членува како активен играорец во културно-уметничко друштво Карпош Крива Паланка, каде има одиграно повеќе од 100 концерти. Сепак спортот е нешто на кое најмногу се посветува и самиот го идентификува. Прво како активен спортист, а подоцна и како тренер. Почнува да тренира ракомет во РК Паланка, Крива Паланка, па подоцна продолжува во ракометен клуб Пролет од Скопје.
По завршување на својата активна спортска кариера и по завршување на студиите, се враќа во родниот град каде започнува да работи како тренер во кошаркарскиот клуб Крива Паланка и тоа цели 16 години, а подоцна се вработува како наставник по физичко и здравствено образование во основното општинско училиште Свети Јоаким Крчовски. Во меѓувреме е добитник на многу награди и признанија на клубско и училишно ниво, но како најважни за него се издвојуваат најдобар тренер во Македонија за младински категории за 2022 година и најдобар просветен работник по предметна настава во учебната 2023-2024 година. Најважната награда и најголемото животно достигнување за него представуваат титулите сопруг и татко. Меѓу дланките на моите корени е неговата прва стихозбирка. Ова беше еден краток осврт кон професионалното оформување на Мики, која ќе го најдете на крајот од оваа книшка. И впрочем, тоа е и Мики кој што во целина сите и го познаваме. Меѓутоа, што е она кој е малкумина, навистина многу малку луѓе го знаат за него, а го оформуваат пред се како човек. Тоа е она која низ годините се напластувало во неговата душа како дождовница, која радувало или растажувало, она која тој реши да ни го подари како благодарност, како доказ за емоциите кои ја горат човечката душа. Тоа е негов начин да го подари целиот восклик на благодарност кон најблиските. Оние кои веќе не се меѓу нас, но оставиле вкоренети траги за да ги држат дланките ширум отворени и сплотени, и оние кои и вечерва се тука, а неминовно е да не се споменат, бидејќи се стеблото кое корените ги држат исправени, за да тие ги раззеленуваат гранките секоја пролет. Братот, вујкото, семејството. Пред да продолжиме понатаму, јас би сакала да направиме една кратка пауза и да слушнеме дел од песните на Мики. Ке им ја фрлам топката на две прекрасни млади дами, Ангела и Јована, кои што ќе ми представат, ќе ни интерпретират всушност дел од поезијата. Поведете. Семејство. За мене семејството е светлост, зракот што ме води, моја светлост. Животот со мене не беше воопшто нежен, но што да правам? Морам да одам, патот неизбежен. Семејството ми дава крилја, да можам се да издржам, ми дава сила. Ме турка напред, ми дава моќ, да можам да работам, да творам и ден и ноќ. Љубов и подршка тие зрачат, форму на среќа од нив се лачат. Од насмевката што наутро ја добивам, денот со леснотија го поминувам. Едва ја чекам дома да си дојдам, среќни и здрави да ги најдам, од работа кога ќе си дојдам. Наше царство си имаме, во моментите прекрасни си уживаме. Слога, љубов, хармонија, взаедништво, тоа е наша мисија, наше творештво. Градчето мое. Градчето мое, меѓу две реки израснато, градче прекрасно, мало, во срцето мое си страснато. Скитав, насекаде талкав, и знаев дека патам, па копнеев секогаш кај тебе да се вратам. На сите со гордост за тебе раскажував, во далечините по тебе се растажував. Од воздухот твој сакам да се надишам, со леснотија на душата да се издишам. Тука се родив, потомство тука створив. Многу семејства заминаа градо мој, знам, затоа си тажен. Мислиш за навек те напуштија и повеќе не си им важен. Иако ретко кој твојот крик го слуша, јас знам, од луѓето ти имаш поголема душа. На сите празници ги отвораш своите врати, секој што носи тага и болка, во родината да се излечи, да може дома да се врати. И кога ќе помислиш дека дома конечно се враќаат, за кратко, тие пак дженем фаќаат. Јас себе, како за утеха твоја, сакам овде да седам, во родината да старам, спомени да редам. Сепак знај, не зависи од мене, каде животот мој ќе броди, зависи од тој што тебе ќе те води. Нашето градче од секогаш било и ќе продолжи да биде вечна инспирација. Кога реков дека оваа книга е излив на емоции кои се напластуваат низ годините, мислев на многу години наназад. Од детството, низ средношколските денови, годините поминати на факултет, првата љубов,
првата радост, но и првото разочарување, огорченоста од неправедниот систем, но и во одушевувањето од убавините на градот. Сето тоа напишано толку едноставно, певливо, низрима, онака како што и природата на самите чувства на вистина е. Разговорно и лесно, за да може да биде разбран од секој кој што ќе ги прочита. Вкоренетите корени на семејството меѓу расширените дланки на животот. Тоа е рецензијата која што ќе ја пронајдете во самата книга. Кога пред вас ќе се најде нов автор со нов поетски ракопис, очекувано е во прва рака на сцената да настапи љубопитноста, пред индивидуалните заклучоци. Верувам дека токму таа љубопитност ќе ве натера да ја зграбчите стихозбирката меѓу дланките на моите корени на Мирослав Ивановски и уште поголеми се моите уверувања дека секој од нас ќе успее да пронајде дел од својата душа во неколку, ако не и во сите, од овие поетски слики кои ни ги нуди Ивановски. Токму таа одредена доза на поетски очекувања кај мене го разбуди интересот да се дзирне и да се нурне во лирските пеења на човек кој си ја олеснува душата на лист хартија. Уште од почетните стихови, неизбежно е да не се забележи напливот од емоции, лирските крикови кои се чуваат во сеќавањата. Ивановски создал книга за загубата, за семејството, за љубовта, за секојдневните проблеми, но истовремено и за радоста поради непосредната конекција и присутноста на најблиските луѓе. Следејќи ја едноставноста во стилот, употребувајќи рими, за да ја зголеми ритмичноста при искажувањето на своите емотивни состојби, тој опева случки и сеќавања, притоа дестилирајќи ја својата чиста емоција во песна. Неговата поезија е интимна и лирична, истовремено и универзална и реалистична. Целиот тој реализам се забележува во низа стихови поврзани со огорченоста од неправдите во општеството и изолирањето на човек од човека. Па јасно ќе заклучи. Образот си го губиме, а на други им судиме. Па тогаш и гласно ќе се запраша. Дали е до парата или е до марата? Дали е до верата или е од мерата? Дали е до бичот или пак е до кичот? Дали е до системот или министерот, до институцијата или администрацијата? И не е тоа единственото прашање кое се провлекува низ поезијата на Мирослав Ивановски. Токму тоа се нештата кои се премолчуваат, се оставаат да бидат затрупани во безгласот на тишината, па се заклучуваат во одајата на сеќавањата. Како да се продолжи понатаму по загубата на родителите? Како да се замолчи плачот на душата од неискоренливата болка? Ова се едни од најгласните прашања кои татнат речиси низ секој стих, но најзабележителни се во песните Години без вас, Езерска тишина, Мама, Тато и така натаму. Но и покрај тагата, како неразделен дел од неговото битисување, заради празнината која лелечи по родителите, тој јасно става акцент на најважните личности во неговиот живот, кои со самата присутност му даваат смисла на неговото постоење. Токму низ тие стихови се одгатнува загадката и се нуди очигледниот одговор на прашањето. Како да се биде добар родител? Добар сопруг? Да се љуби и да се почитува во едно модерно време-невреме. Едноставноста на зборот и силината на чистата емоција одекнува во песните за најблиските. За мојата Елена, Бато, песна за Кико. Единствената мисија во животот мој е да го направам прекрасен светот твој. Безгрижно детство сакам да имаш, а сета љубов наша секогаш ќе ја примаш. На мојот живот, сине, од сега понатаму ти му даваш презиме и име. Ова се едни од најискрените, највдахновените стихови, каде одзвонува најголемата вредност во целото човеково постоење – љубовта кон детето. Со оваа стихозбирка Мирослав Ивановски создал еден простор во кој ги исполнил својата најголема желба и сега реализирана идеологија, идејата да остави траг и благодарност кон луѓето кои имаат најголемо влијание во неговиот живот,
оние кои заминале, а се тука во мислите и во душата, и оние кои се блиску до него со своите дела и својата присутност. Токму тој трак и тој беле кој што го спомнавме пред малку е токму и оваа книга. Тоа е намерата на Мики, тоа е неговата идеја и навистина ми е драго што веќе е реализирана. Ова е таа книжка благодарност кон сите тие луѓе што биле присутни и се уште се присутни во неговиот живот. Тој направил простор меѓу сегашноста и детството, простор меѓу родителот и детето, меѓу себе си и љубената. Простор во кој може да се оддалечи од денешницата за да направи еден здрав и искрен разговор самиот со себе. Така ги пронаоѓа одговорите на прашањата, ја стигнува бурата во градите за да може да се соочи со предизвиците на сегашниот миг. Звезда воделка. Сега кога најмногу подршка ми треба, да светиш покрај мене, тебе те нема. Така честопати на балконот навечер седам и нагоре по небото гледам. Звездите по небото разиграни, а јас тебе меѓу нив те барам. Онаа што најсилно свети, ете таа мора да си ти. Оти другај не може да бидеш, не ти прилега, волшебец. Јас не сакам само ни светлината да ни даваш знак. Јас сакам да ме погалиш со топлински зрак. Животот зове да ми дариш, ако грешам да ме поправиш, да ми се насмееш, душа да огрееш. Подобар совет нема кој да ти даде, само мајка, па макар тоа било по сон или бајка. Само ти појави се, покажи ми по кој пат да одам за да не застранам, порото право до крај да го водам. Ти тоа совршено го правеше, цел живот лекции ми даваше, но не мораше баш до таму, до крај да одиш, да ме оставиш кога најмногу ми требаш и толку многу очено да болиш. Само ти појави се некако, погади ме, шепни ми, дај ми сила, ќе знам јас дека тоа си ти секако. Да те замола, мајко, нешто да ми ветиш, сакам да продолжиш најсилно да светиш. Како што тоа тебе ти доликува и твојата напатена душа ја отсликува. За да можам веднаш да те пронајдам и силно да те гушна по очај. Мир и спокој во душа да најдам. Свети звездо, воделке моја. Свети се додека јас дишам. Свети се додека јас не замишам. Кај отиде ова време? Кај отиде ова време? Што се случува со нашето семе? Образот си го губиме, а на други им судиме. Толку многу забегавме, по небитни работи посегнавме. На глупости се палиме, а се повеќе се малиме. Своје јаство се нема, ама на другите што може да им се зема. За сите други сметките ги водиме, дали знаеме по кој пат воопшто одиме. Наместо љубов меѓу нас да сееме, ние завист и љубома ржнееме. Сакаме модерни теркови да пратиме, никако во колосек да се вратиме. Со омраза како да сме задоени и од дружбата наша затоа ќе бидеме одвоени. За подобро утро фамилиите надвор ги вадиме, место покрај огништата иднина да градиме. Другарите од детството ми се разбегаа, по туѓи надалечни се расеја. Болна е мислата дека не можам да ги вратам, таа желба да ми се исполни сакам. Во малото да чади оџак секој, вистина да остане тоа за век и векој. Што се случува со нас, со светот Боже? Дали да објасни некој може? Ке дојде ли ден кога за рака ќе се фатиме, лудилово да го поправиме? На младите подобра иднина да им оставиме. Туѓите дворови да не ни бидат обсесија, а и животот во постојана рецесија. А секој да ја гледа својата професија. Конструката да се свртиме, за да во круг не се вртиме. Вредностите во животот да ги заживееме, кон почит и разбирање да тежнееме. Она што го имаме покрај нас да го вреднуваме и на туѓа среќа искрено да се радуваме. Интересен е тој, на самиот почеток споменав дека ќе биде интересна оваа вечер, поради самата таа поврзаност на тој спој од две сфери во животот. Интересно е како знаеме од теренските игралишта да се префрлиме на поезијата. Меѓутоа, токму таа релација од спортот и поезијата се всушност само еден доказ
дека емоцијата е главната водечка сила на човештвото. Секој ја пронаоѓа на некој собствен начин. Некој ја испрала по спортот, некој на лист хартија, а Мики се пронајде помеѓу двете. Самиот наслов на стихозбирката носи една силна идеја, силна порака. Семејството го држат корените, родителите, кои со своите совети и дела оформиле дланки толку широки, за да може секој од семејството да се смести удобно и да ги негува корените, за да дрвото обстојува цврсто и право и да ја краси секоја пролет одново. Тоа е она кое и Мики преку овој чин, преку оваа книга и оваа вечер сака да го направи. Да ги присврсти корените од своите родители и да ја искаже благодарноста кон оние кои со години го правеле тоа, а меѓу нив морам посебно да го истакнам неговиот постар брат Ивица. Меѓутоа, низ животот на секој човек минува по некој од поширокиот круг, личност која на свој специфичен начин оставил траен белег и не насочил по правилниот пат. Читајќи ги песните од оваа стихозбирка, јас наидов на една посветена песна и една личност, која несомнено е многу значајна за многу одлуки во животот на Мики. Токму оваа личност ќе ја поканам, ќе ја представам со песната посветена за него. Кога дојдовме во средно, мислевме се што лета се јави. Теравме некоја наша мода, но на сцена стапи Бондевата школа. Тогаш немаше мамина и татина маза и до ден денес сите што поминавме низ негови раце ја употребуваме таа фраза. Ние, млади, избувливи и темпераментни, но тој беше тука со своите совети. Извинете, професоре, што сега ве нервирам, но барем во моите стихови ќе ви персирам. Постојано велевте, на лошото со добро врати. Има бадемики кој таму да си наплати. Ајде, ќе речевте, по една да наздравиме и да смислиме што натаму да правиме. Идејата за сите заеднички проекти е ваша, но среќата да се работи со вас беше наша. Професоре, вие никогаш не се откажувавте од ниеден од нас. Вие едноставно не знаете за омраза, премногу љубов и толеранција има во вас. Постојано прашувавте за оценките, да не има случајно по некоја двојка. Но сега станавме неразделната тројка. И секогаш, секаде од срце кажувам на цел глас. Без разлика на нови трендови, нова мода, Бондева школа сум јас. Професор Бранко Манойловски, сите го познаваме нашиот професор Бонде, повелете. Добро вечер на сите, Мики ти благодарам на оваа посвета. И потикнат од самиот настан, ќе се обидам нешто накратко да дадам некакво моје собствено видување за Мики, но и за самиот настан. Со Мики се познаваме и другаруваме уште од училишните денови, па до ден денес. А се надевам и со сигурност може да тврдам дека така ќе продолжиме и во иднини. Мислам дека некако неосетно растевме и другарувавме заедно целиот овој временски период. А на некој начин нашето дружење е офатено во повеќе такви периоди. Првиот период е уште од училишните денови, каде не врзуваат многу убави заеднички спомени и случувања. Со особено задоволство и гордост се навраќам на времето кога имавме можност заедно да бидеме дел од училишните клуби и спортската сала. Секогаш беше полн со енергија, љубопитен, со желба секогаш да се научи нешто ново. Спремен за другарување, но и за исполнување на сите своји училишни обврски со неверојатна полет и леснотија. Поседуваше силна работна етика, а ангажирањето на повеќе полиња во училиштето
за тебе воопшто не беше тешко. Како спортист си предводник на својата генерација. Пример за останатите како на спортскиот терен, така и надвор од него. Овде не врзуваат многу битки на спортските терени. Но ние секогаш бевме заедно и во победите, но и во поразите. Спортот те правеше многу среќен, а на секој свој тренинг влегуваше со многу жар, максимална мотивација и желба за напредок. Покажуваше тимски дух, почит кон соиграчите, но и кон противниците. Уведен сум дека доколку имавте спортска сала во тој период и нормални услови за работа и развој, дека вашите можности и талент ќе беа без некои поволени лимити. Особено ми е драго што имавме можност да соработуваме како колеги. Да работиме заедно на повеќе проекти и настави. А јас имав можност да научам и многу нови работи од тебе, бидејќи сето она што го работиш со голема посветеност, многу труд и примена на сите нови сознанија. Секој си спремен за соработка и за помош кон останатите, што е одраз и поседување на високи човечки квалитети и вредности. А да не заборавиме дека како тренер зад себе стојат неверојатни резултати и за многу краток период. Мило ми е што имам ваква можност да присуствувам на оваа промоција на твојата прва стихозбирка. Ова е нова област за тебе, но и за нас во која ние те гледаме. Но истовремено, ова е и доказ за твојот талент, твоја сестраност и мултидисциплинарност во повеќе области. И ти си за мене пример за реализирање и изразување на својата сестраност на многу полиња. Твојата песна за мене професор. Ме допрено истина длабоко и на посебен начин. Секој твој стих е реален, исполнен со чувство на искреност и полн со емоции. Ова ми покажа колку внимание и искреност има во тебе. Ти благодарам што одвои време и дел од себе за да создадеш нешто толку убаво, вредно и посебно за мене. Ме направи навистина горд што сум дел од твоето пишување и поезија. Продолжи да го искажуваш и негуваш тоа што го чувствуваш и те инспирира за создавање на нови дела и успешни прикази. Ти посакувам се наубаво, нови дела, целосно исполнување на секој твој нов предизвик и уште еднаш големо благодарам за твојата посвета што сум дел од оваа стихозбирка. Посакувам на некој начин, бидејќи си инспирација за сите нас, да создадат и да посветат барем она најмалку што ти си посветил кога. Ти благодарам. Тоа се емоции, сосема се природни и навистина е природно и благородно кога ќе излезат од нас. А вечерва достигнавме уште една цел, ќе речем. Тоа што го забележав сега, првата реализирана цел од Мики од спортист направивме поет. Меѓутоа од професорот Бондар. И тој створил нешто и напишал и ми го представил. И навистина верувам дека е голема гордост за вас, особено како просветен работник, бидејќи целта и идејата на секој просветен работник е не само да го едуцира својот ученик, туку и да го насочи по правиот пат. Токму тоа Мики е еден пример за сето тоа и навистина е големо дело и начинот на кој што јавно искажува својата благодарност. Јас не би должела уште многу, бидејќи главниот виновник е до нас и само ќе го прашам Мики, што повеќе сакаш? Ракомет, фудбал, кошарка? Се поред, а сега и поезија, не? Поезија. Од време си сакала, ама сега откриена твојата тајна. Сега веќе јавна тајна. Да, нема трема. Рековме дека тоа се природни емоции
Ники, повели да ни кажеш нешто за себе, за својата поезија. Прво да се Прво да ви кажам добро вечер на сите и благодарам за вашето присуство. Да ви кажам дека срцето и душата ми се полни, затоа што дека гледам луѓе, профили на луѓе, на личности од целиот мој живот. Ќе почнам прво од моите ученици, кои што ми се посебно драги, со кои што оваа година треба да се разделиме, да отидат во средно. Штета што професорот Бонде не е веќе кој да ги дочека. Ама може би еден ден и ти како професорот Бонде ќе Бидеш школа. Да, Мики на школа, точно. Прво од моите најблиски, од моето лепотанче кој јас така си го викам, сопругата, семејството, братни, ставни, внуките, спортистите, моите поранешни соиграчи кои што ги гледам таму, моите поранешни ученици, тој спортисти кои што сум ги тренирал, мои колеги, директори, другари од детството, душа ми е полна. Искрено да ви кажам, цел ден имав трема како ќе се одвиде овој настан. Сите ми се смејат, ти толку изјави имаш дадено интервјуа, денеска што е ова, мај, бидејќи не е веројатно некој мој домен и затоа е така. Искрена благодарност до сите вас што му достоивте вечерва за овој настан, за оваа промоција на оваа моја стихозбирка, да бидам искрен. Јас не сум писател, јас сум само автор на оваа стихозбирка која е, јас не би ја нарекол стихозбирка, туку би ја нарекол збирка на мои чувства, мои доживувања, благодарност до одредени личности, луѓе кои што оставиле траг дел во мојот живот, кои што на некој начин сакам да искажаме на благодарност и на почит за сето тоа. И пак ќе кажам, не ми е цел да бидам писател, туку ете, сакав да си кога разговарав сам со себе, ги ставав овие чувства на лист карти и така се осетив дели малку по да ми биде лесно на душа. Најголем виновник за оваа стихозбирка, прво е мојата сопруга која што ме натера, која ми рече, ако веќе ги пишуваш, те молам да ги ставиш во едно дело да ги издадеш. Вториот виновник за оваа стихозбирка е Еме, која што ме охрабри, која ми рече ова мора да го издадем и ова мора да излезе. Да секогаш сум за емоциите. Прво емоциите, па после се. Кога ја прочитав стихозбирката, јас видов многу емоции. И едноставно ја знаев твојата намера, твојата приврзаност со семејството и тоа ми беше и мојата цел, да биде исполнета твојата цел. И така е. Пак ќе кажам, најголем виновник за ова е сопругата, затоа што на некој начин таа беше иницијатор за себе. И само една реченица да кажам како дојде до идеја да почнем да пишувам. Најголем дел од вас знае какви пехови поминав последните неколку години и тргна прво со една песна за мојата покојна мајка, па дојде песна за мојот покојен татко, па дојде за мојот Кристијан и почна да се редат една за една како Господа ми ги браќаше мислите и идеите и така се случи да излезе ова стихозбирка. Значи без идеја, без намера, претходна, меѓутоа драго ми е што излезе и драго ми е што еден мој целокупен дел од мојот живот, целокупно творење, создавање и така натаму го ставив овде. Кога ќе имате можност да зинете натаму, ќе видите дека се опатени повеќе епохи од мојот живот, од спортот, од детството, семејството, градот и така натаму, и така нашата професија и така натаму, и така натаму. Се надам ќе имате можност, се чита во еден збив, лесна е, читлива е, тоа е тоа. Сега ќе, како што е ред, јас сакам да прочитам една моја песна, која што исто така е посветена на моите родители. Песната се вика Тишина. Молк и мртва тишина, спомени многу се вртат. Ветрот ги носи како пустинска прашина. Се трудам од минатото нешто наше да се сетам. Бројам,
планови кројам, бадијала пробува многу се. Само така замислен со погледот кон вас изгубен стојам. Ладни камења, лупите ладни, на сите страни гракаат црните врани. И додека така стојам и ви раскажувам за животот без вас, некој мир и спокој како да наоѓам. Тих шепот, зборови како чешма се редат. Толку многу има да ви раскажувам, си велам, кој знае, може би ме слушате, па страх ми е и да не ве растажувам. Надмермено хладен се исповедувам, наведно, тажен, облеан во солзи занесен, пуста навика стара од емоции разнесен. До бесконечност муабет можам да ви правам. На сликите вашиот печаток од пакнежот ви оставам. Светјата срамежливо догорува, а грлото од випање ни се заморува. А толку желба за барем уште еден глас да слушнам, барем само еднаш да можам да ви гушнам и да ви кажам колку е тешко што ме оставите, да ви кажам колку волите и ми фалите, колку ве сакам, да можам само еднаш да ви кажам. Таа грудка во гради ми стои, сонцето веќе заоѓа, а небото во шаренево се бои. Треба да тргнам, треба да станам, но никако да станам. Нозете не ме држат. Ми се чини дека тука до вас ќе паднам. Знам дека таму сте пред Севишниот во строј, знам дека сте големо друштво, сега сте многу наброј. И така, секој пат, едно исто, па пред да тргнам, ќе посредам, се да ви оставам, да ви биде чисто. Па не сме знаели дека толку хубаво интерпретираш. Пат ќе не гледаме на други промоции. Да. Јас имам едно прашање до тебе. Многу ми е, мислам, јас ја прочитав поезијата и можам да ја најдам и символиката на самата илустрација со темата која што е обработена. Меѓутоа, ти мислам дека најдобро можеш да ми представиш што се крие на оваа илустрација. Се овдека вечерва е некаква символика на самата. Прво заборавив да го поздравам Филип кој што не придружува оваа вечер. И Филип символично ме придружува со црвена јаболка, затоа што јас сум фан на црвена јаболка и тоа е символика од моето детство. На самата корица можете да видите ова лично јас го создавав. Има две страни. Ова е од оваа страна е малку потемната страна, мојата потешка страна, помрачна страна. Тоа е саатот, времето со кое се бориме постојано и се тркаме и така натаму. Ова има две дечиња, тоа сме јас и брат ми, како ги гледаме нашите родители како заминуваат во вечноста. Оваа другата страна е посветлата страна, која се мојата сопруга, мојот Кристијан, кој ми даде светлина, надеж за живот, баш во тие моменти, и овде кога видите на средината извира едно мало К, тоа е таа светлина која што баш во тие моменти се појави и ме дигна горе. Заборавив да кажам, овде ќе забележите две топки, тоа се топките кои што го бележува мојот живот. На спортски план, едната е рагометната топка, а едната е кошакарската топка. Се е некоја символика, се ова е символика и уште еднаш много Филип. Да, и кога веќе толку многу зборевме за символиката и за Кико, сакам да слушнете за него една посвета моја, затоа што смислата на мојот живот е толку тој. Песна за Кико. Сега, сине, дојде време тебе да ти се посветам. Живот ти подарив и на Господ се заблагодарив, што на овој свет те донесе, а многу тага и болка однесе. Многу време на други нешта потрошив и мислам
дека веќе се истроши. Црн облак, кога надмина висна, на животот мој ти му даде смисла. Во тоа време на темнина, ти си единствената наша светлина. Не ми даваш да бидам тажен, од сега натаму само ти си ми важен. Кога се околу мене се сруши, ти не дозволи срцето мое до крај да се скрши. Љубовта кон тебе со ништо не се мери и никогаш во животот нема да се обезвреди. Ти ми ја лечиш секоја рана и секогаш запомни покрај тебе ќе видиме јас и мама. Секој нов ден со тебе е радост. Ти ме враќаш во мојата младост. Секогаш кога ти слушна, секогаш кога ќе те гушна, а од тебе, тато те сакам, те слушна. За мене многу работи во животот се релативни и лажни. Само моментите во кои уживаме се важни. Детето во мене почна да се буди, ти ме подсетуваш на деновите детски и луди. Единствена мисија во животот мој е да го направам прекрасен светот твој. Безгрижно детство сакам да имаш, а сета љубов наша секогаш ти ја примаш. На мојот живот, сине, од сега натаму ти му даваш презиме и име. И за крај би сакал на сите вас присутни овде вечерва да ви се заблагодарам за присуството, за тоа што му достоивте уште еднаш на наш паланечки дијалект со една искрена благодарност, но пред тоа сакам да се заблагодарам искрено на градоначалникот за помошта, на Еме, на Тончо, не го гледам, рече дека ќе биде тука, на Филип, и уште еднаш на сите вас, само ќе ве замолам за трпение, да изразам на благодарност на наш паланечки дијалект до сите вас. Значи, на крајот на сите вас што сте присутни овде и на сите вас што по една песна од срце ви подари, на наш паланечки дијалект одното на душата да ви се заблагодари. Што му мене макар по еден стих сте добиле, голем трак во животот мој сте оставиле. Верувам дека некој од вас се срами да каже дека од промоција на книга се враќа. Па може ќе треба нешто и да излаже. Ако пак кажете дека некој песна ви поклонил у срце, ќе ви се изнасмеат и ќе ве прашат која будала тој го е направил. Вас сигурно срам ќе ве фати, зашто не живееме у книги, у време на книги, туку се е нешто на превара и нема да ве свати. Они само гледат некој тендер да се намлати, некој тендер да се фати, некоја пара да се намлати. Иако за мене они никад не са биле битни, сите ние облезан испет девек риби ситни. Ја, пријателите, никад не сам ги бирал, а кој знае каде не сам се свирал. Но сите вие да сте живи и здрави и да си идете по пут секад исправени. Благодарен сам на Господ што у мојот живот такви луѓе постојале и постојат, а у животот само убавите моменти се бројат. Тие убави работи, ако нема со кого да ги делиш, може само да си кукаш и да си редиш. Фала ви на сите. Нашиот кривопаланечки дијалект е, значи, доказ дека е убави стихови. Многу емоции. И убави, и малку растажени, но сепак истинити, реални чувства на излеани од човечка душа. Сите тие чувства, сплотени во стихозбирката меѓу дланките на моите корени од Мирослав Ивановски, се овде пред се благодарение на Општина Крива Паланка, градоначалникот Сашко Митовски, ви благодариме за целокупниот труд што го вложувате во културата. Јас ви благодарам на сите вас присутни, кој милува може да си ја добие за символични 200 денари книгата на Мики, да си ги прочита и сите оние не толку тажни песни кои што ги има во изобилство и да им ја краси нивната библиотека.
А јас ве поканувам на еден мал коктел и Ники, сакам да ми ветиш наредната промоција да биде на спортски терен. Може горе, зала пред. Може и за спорт. Може. Да, благодариме на присуството. Благодарам многу. Добре.